Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. А Велес, исто еден момент има, сега со Тоде ме потсети, каде што скоро пред концертот ваш, Лепа Брена требала да има концерт. Недела дена пред нас. Недела дена пред нас. Да. Не продала ништо, не продала, не знам, 10 карти продала. Не, седум. Седум карти. Вистински ова? Седмица. Седум карти. Јас бев у билетарата и видов колку беа скинати. И човекот ви вика, дечки, вика, вие сте луди, враќај се за Скопје. Не правите глупости. Какво враќање, ние плакати ставивме на радио, идеме ова. Абе, ќе свириме и чао. И се деси тоа што се деси. Најголемата и најдобрата затворена хала во тоа време, Младост у Велес, Да. Голема хала е. беше искршена, демолирана. Од надвор како нинџи, затоа што горе, памтам, имаше она армирано стакло мутно, дебело. Кога се напиле, Да, по 10 сантими она што е армирано мутно стакло. Аха, да. И вика, они се качуваа, вика, со јажиња. Кршеле, влегувале од тамо ко нинџи. И цела трибина беше скроз полна. Да, да, имавме Е, чека, ама што е се ова? Самодоверба, самоувереност или знаење на публиката? Знаеш, човекот ти вика, Лепа Брена седум карти, ти знаеш. И го Нема, ние верувавме во тоа што го правиме, што знаевме секаде што се случува. Значи, едноставно. Значи, ние дури ние не сме се прецениле, земавме само 15 купчиња по 100 карти. И од кога се продадоа сите карти, овие влегоа од страната и почнаа да кршат салата. Тука има еден интересен момент што Поце никогаш не сака да го збори. Аха, Цале бубњарот си ја забори ташната, си истрча, си ја зема, ама и овој ја забори ташната и се симна публиката унутра. Гардероби кај што имаат. Да. И Цале. Ајде. Да, спортски. И трча Цале натаму, ние влеземе више у гардероба. Постои нешто? Слушај, тоа е тоа. Милицајци. Милицајци. И едно 50 девојчиња го скубаат вака, него го тегнат. Овој вика полиција, полиција. И овој му вика, кога дигаш опашката, нека те скубате. А ние со Цале одозгора, слушај, ние со Цале вака одозгора го гледаме на стаклњакот е. И се газиме смење, не му отвараме вратата е. Е, тоа беше. Ама не, слушај, да те куба, тоа нема везе, него ја поплавев буквално, без воздух останав, пошто бев на вака. А што да ме, како дека тоа може, окей, се прифаќа, се трпи. Ма ништо не се трпеше тогаш, ама са што ги правиш. И имаше во Велес интересна работа, штета што тогаш немавме мобилни телефони, 50 метра транспарент меморија. Па добро, транспарентни секогаш има. Не, не, многу долг. Ама знаеш како беше? Пишуваше меморија тире Македонија.